Планинарското здружение Шари Скиво Попова Шапка отвори информативно-едукативен центар каде може да се добијат информации за оваа туристичка сезона. Информативниот центар има за цел да ги информира туристите за планинскиот терен, мапите, животните и растенијата на Шар планина. Ова е добра иницијатива и јас првпат се запознавам дека се отвара ваков тип на едукативен центар, бидејќи ние сме планинска земја и планините се оно што нивниот потенцијал треба да го користиме и сега и во иднина, а многу малку инфраструктура имаме во планините. За жал и тоа е еден од основните фактори за привлекување на што поголем број на луѓе, запознавање со планинските спортови, со планинскиот туризам. Попова Шапка и Шар планина има голем потенцијал и сигурно еден ваков едукативен центар ќе им ја доближи на посетителите. Членовите на ово планинарско здружение велат дека Македонија има малку познавања за планинските спортови, затоа сметаат дека ваквите иницијативи ќе привлечат и странски туристи. Ова овде е центар кај што може да си прашате каква е понудата за храна, какви спортови има, што е чудно, што не е чудно, на што да внимавате и евентуално ако има било какви, нема проблеми, ама теоретски да кажеме, ако нешто ве мачи, доаѓате овде. Ова, значи, е оној, па да речем примерен, не нов, да, подновен и добар кон природата едукативно-информативен центар. На бачилата кои што се наоѓаат на Шар планина, а кои се дел од мапите кои може да ги земете од информативно-едукативниот центар, можете да одморите или да земете храна, но исто така и да ги полните вашите мобилни телефони со соларната енергија преку соларни панели кои се поставени во бачилата.